Си ја наружавме и дома елката за нова година, значи и во клубо си ја наружавме, значи комплетно сме спремни. И музиче си свири новогодишно крисмаско. Ете така. Се ни е спремно. Чекай да видим, тука се крие едно човече. Свърти се. Свърти се да види. И Дедо Мраз е овде. Ай, пушти го да попи Дедо Мраз. Абе, амам па ти. Една се живи и една ще нова година. Нема шо да му мислимо. Лили! Пиде и до мраз. Ете така, ясно. Ще се явиме пак. За нова година. Айде, чао.